А мораш да ја слушаш жена ти и не смееш да не ја слушаш жена. Секој има право да испадне глуп еднаш на 4 години беше. Па мислам она мене ме најде негде на дното која бе. Така, чувствуваш? Да, тука негде бе. Значи... Се крши цело време. Значи пиеш флаша и ја кршиш доле на земја. Крши! Последните 15 години имам привилегија да ги интервјуирам некои од најинтересните и најдокажани луѓе од Македонија и регионот. Учев многу од овие разговори. И добивав инспирација за собствениот професионален пат. Со мојата работа надвор од еден на еден и со многуте лични и бизнис релации и пријателства низ годините. Оваа сезона се радувам што ќе одам уште подлабоко во личноста на моите гости. Сакам да дознам што ги вади од такт, што ги води низ животот и што научиле низ него. Ова е Еден на Еден. Добре дојдовте во сезона 15. Еве сме ние онаму каде што не оставивте на 31.12. Како што гледате, ништо не е сменето, тука жена е публиката. Жената што чисти не дојде. Не дојде. Ние се поминав убаво за нова година. Така е, а и ние не сме се пресовлекле 7 дена. Што до душа се... Се осеќаш малце ти? Се случувало и порано. Како беше, Игор ми раскажуваше оној момент кога на нова година... Кога си замина? Требало заедно да славите, ама не сте прославили. Најболји лик на свет. Чао, бе, у 3 попладне. Бейби, отидов ја у набавка. Се гледаме. На 31-ви? На 31-ви. Чао, Тончи, комшија, вечер славиме. Важи како, но откај него дома го испраќаме. Чао. Да, чао. И нема 6, 7, 8, 9 сат. Исключен телефонот го нема. Доаѓа. Сопругата бивше негова, го нема човекот, кај шо правиме, ништо шо правиме, ништо кидеме, ке се славиме и си прославивме вечерта. И се врати за стара нова година. И он е како мене, традиционалист. Так, си ја цени стара нова година. Старата си ја цени. Оваа до тогу ја изигнорира. После 14 дена се врати. Има он нејавување дома до 7 месеци, тоа му е најдугачкото. Седум месеци, не знаја дома кај. И на крај морав да го издадам. Знаеш за сиот период? Ја секогаш знам, скоро све, да. Така да, нема гајле. Мислам, не сум знаел све тама работа, али за тоа знаев конкретно. Така. Треба такви луѓе, треба да се имаат. Така е, така. Честит Божик, најпочетокот е да посакаме се најубаво на светот. Христос се роди? Христос се роди. Вистина се роди. Многу здрави, многу среќа, тони тебе и на нашите гледачи, на нашата публика. Фала ти. Многу радост и нека биде убаво. Многу сезони, многу емисии, многу сезони. Што поише, колку ги направи човече. Додуше, почна на пола по две да ги броиш у година. Маце си ми сумњив. Туку, ке почнем те гледам прва, не сум те гледал 2-3 месеца, еве, втората сезона, кога бе, викам ја шо... Следната емисија 16. Си, брат, на ворп си уклучен, дај с мали малце горио. Ке ја заобиколиш земјата у сезони година дена унапред. Со опуштено, колку години тераше? Не, на пола сме увек. 9 сезони истеравме за 15 години. 9,5. Бев на една... локална телевизија тука, Алфа. И као бев на пола сезона, и толку, ме укина и од таму. Инаку, Тони, во овој нов формат на емисијата, каде што снимаме со луѓе кои што се прво заслужни за македонската култура и македонската нација, кои што имаат што да раскажат, затоа и форматот е таков да си зборуваме малце пошироко и со сите нив снимаме по две епизоди. Ти си првиот со кој што ја емитуваме втората и намерно решивме да биде така, една по друга. Слушай, се сеќавам кога почна у А1, добро, на едни скалички ти технијака што ти беше десно од вратата со својата емисија, со Део ти бевме гости. Мислам дека тоа ти е тоа да првото во Охис во студиото тоа. Да, Охис тоа на сајмиште. Тоа ти е првото еден, мислам, од таму тргна. Таа е фино ти зајаде од тогаш. Таа е првата сезона. Веруј ми се, ова со дупло ово, јас сум таличен некако. Ако, ако... Ке цепаш ти ова, за 10 години доја. Здраво, шаре! Седиш ти у фателја уште долго. Тони, има ли нешто
од оваа година што иако се надеваш, знаеш дека нема да се оствари. Мислиш од минатата година? Не, оваа 24-та. Аа, од 24-та. Аа. Знаеш, има ли нешто на што се надеваш, ама од X причини знаеш дека не може? Па да се подмладам. Не, отприлика, знаеш како ми е вицот, као тројца разговарат, вика, брат, ти што сакаш на погреб, вика да ти се дове? А ово вика, брат, ја сакам на погреб филхармонија да ми свири, вика. Браво, вика. На овој вториот вика, ти? Па вика, ја сакам да ми се деси, вика, Лед Цепелин концерт да ми направат, вика. Тоа ми е, некако ми е. И вика, браво. Третиот вика, а ти? Па вика, ја на мојот погреб сакам некој да каже, еј, мрдна, мрдна! Ако веќе зборуваш, што сакам? Што сакам у следната година? Живи здрави, брат. Тоа е ништо друго. Така? Да мрдаме. Да не гледа дека да мрдаме. Живи здрави. Да сме живи здрави, се друго мислам дека сами ќе си направиме, ќе се донесеме. И да го отплатам кредитот, бе, брат, зашто да не ете? Вау, знаеш како ми сакал да го големи отплатам? Големи желби. Кредитот, не ми се вере, и лизингот за колата. Е, тие две работи, па многу ли е, бе, брат? И не барам нешто многу, море многу е. Ти, так, низ годините си имал и разни приватни бизниси. Така? Сите успешни, како што гледаш. Кои ще траат? Имаш за нешто да ти е криво не од аспект на пари, туку повеќе од аспект ти било нешто мерак да го работиш, ама веќе го нема. Не, да пример, угостителство. Кога се навраќаш на тоа што си имал угостителски објекти, се сеќаваш со кејф, со мерак и шуба и времења? Строго или... со кејф, да. Види, во животот па, почнав да не ги гледам работите како грешки, туку како лекции, многу ми е полесно. Нели? Да. От ти, кога грешиш нешто, ти се сакалдицуеш се, јадеш себе си. А кога учиш нешто, нормално е да грешиш. Нели? Па не, кога учиш, нормално е да грешиш. Тоа го правиш прв пат, па втор пат, па трет пат. Е се, ако многу се, многу лекции, ако имаш, можеш да се изгубиш у материјалот. Битно е да извлечеш поука од сега тоа. Јас за тие посебно угостителски моменти, па 2,5 години и тега за јуку Турска чаршија ја државме. Тројца ортаци бевме таму. Вам бев сам ортак на... со жена ми до душа, со сопругата. Заедно го државме тоа. Супер моменти. Никогаш ништо не заработев, меѓутоа заработев искуство и запознав луѓе кои што најверојатно вредат многу повеќе од било кој пазар, есап, не знам, штек, било како. Ако треба да посоветуваш некој што сака да отвара таков бизнис, кој се, знаеш, оние американци викаат do's and don'ts, што мораш, а што не смееш? А мораш да ја слушаш жена ти и не смееш да не ја слушаш жена. Кратко и јасно. Види, тоа е може и обш совет за живењето, не само за гостителството. Така е. Како ви е живењето кога одиш во Србија на подолго време? Супругата доаѓа, доаѓа. Да, па да? Беа лани кога живеев таму месец и пол беа на лето и внукот и Александар и Максим и Александра сите бевме оптан топтан таму едно месец и пол седевме. Супер си поминав. Тогаш сите мислеа дека сум сместен во станот што ми го купи градоначалникот на Кумано у Београд. Па тоа беше нешто општо познато, као да. Дај раскажи ни. Е па завршија нели ти тоа моје, не знам како се вика, трка за градоначалник во Куманово и дека наводно сум изгубил и било договорено Максим да ми купи стан на Београд на води. Максим Димитриевски. Мислам, Максим е лавчино, може ладно да ти купи стан. Не, дека нема. Купи. Може да ти подари. Така да. Ама во случајов? Во случајов не е вистина. Као. Пишува нешто, има тука нели, дежурни кои се бават со тоа. Така да, не беше така продукцијата ми изнајми стан под кирија, под рента. Видем, ово е интересно, ако лекцијата ваму е мораш да ја слушаш жената и не смееш да не ја слушаш. Која е лекцијата од таа политичка авантура, ајде да видим? Па, види, секој има право да испадне глуп еднаш на 4 години, беже. Е, зошто сметаш? Сметаш дека... Зашто да не? На 4 години па многу ли е, се заборава. Тој на помалку се заборава? Не, лекцијата од таму е... Не се... Не вади нешто кај што мерат нешто друго. Тоа да не видам, нели, безобразен.
едноставно треба да си скроен за тоа најверојатно. Ако влезеш со некој, сега да не се правам јас светец, Бог да чува, мада и позади секој светец пост има минато. Ако влезеш со некој намери дека ајде ќе направам нешто чесно, не лукративно за себе, добре, не да се збогатам, него да направам нешто за градот, за она што го разбирам за културата, и сватиш дека си само монета за подкусурување во политичките проституции и прекупувања, продавања, и било што друго, време е да се повлечеш и ништо толку од тоа. Гледаш кај политичарите талент за актерство? Апсолутно. Јас да? Дипломата би им ја дал на некој, а вака со дури и на магистерската, која ќе ја завршам, и таа магистерската би им ја дал исто. Со доктората. Мислам и тоа под каков притисок играат, Оскар. Mm-hmm. Мислам дека до сега не знам како ги промашија. Требаше бар еден Оскар. Да види, сега, знаеш, ти фактички кажуваш лекција дека подобро не се труди да влегуваш со искрени намери, нема ни да успееш. Не можеш, таму не ти е дозволена слободата. А како ти... тогаш да се смениш? Мораш понекогаш да браниш тони работи со кои што не се согласуваш едноставно, затоа што, како да ти кажам, колективниот став е збир на индивидуални ставови. Добро. Твојот индивидуален став не мора да се пегла со или да биде исти со колективниот кој е договорен дека ќе биде. И ти тогаш мораш во конфликт со себе да кажеш дека тој колективен став го оправдуваш, така? А внатре длабоко во себе ти си уствари, како ќе се вика тоа, пакување кое си ја презира својата содржина. Mm. Или е во конфликт со собствената содржина. Така да, мислам дека не е за оној што намерачил дека ќе... Е, сега, за народот ќе го направиш. Не, како бе тоа, ти за народот ќе го направиш. А за нас? Па што ние не сме народот? Така да, мислам дека нема место таму за многу искрени... Таму е калкулација. Мислам дека повеќе личи на папет театар, ага, на куклено театарче, дека конците ги влече некоја рака што не ја гледаме ние, понекогаш дури безобразно и ни се насмевнува. Е, јас сум, ја, да не мислите како овој збори сам. Така да решив да се тргнам од тоа, апсолутно. Надвор сум од тоа веќе 2 години. Целосно, да? Апсолутно, апсолутно, да. Ништо, немам намера да се навраќам. Добро, но кога некој што бил таму, ја веќе ги изнакажа овие сите работи, како ти лично гледаш возможен паткон по-добро? Честна исклучоци. Да, не дека се сите. Не се сите такви, да не генерализираме. Верувам ја во некои ликови. Верувам дека тие ќе бидат новите, модерните политичари на Македонија, кои ќе, навистина, политичарот ќе го направат пример за татко, честност, искреност, трудолюбивост, одговорност покрај моќта, што дефинитивно по дефолт ја имаат и таа ја практикуваат. Не, дека не ја практикуваат. И си нето оптимист? Оптимист со искуство. Еве, да речеме некако така. Сепак оптимист. Оптимист, оптимист, да. Знаеш како, не мислам дека све е у контрола на тие што мислат дека контролираат све. Нешто ќе изненади. Некоја промисла од озгора ќе ги сврти коцките. Нешто ќе се случи за да ја смени моќта кај одредени луѓе. Значи, вреди да се бориш, да не испадне сега ова луѓе да те чујат и да речат, а, па не вреди. Не, вреди да се бориш. Како не вреди да се бориш? И борбата никогаш не престанува. Да, така е. Животот не е комфорна зона. Дури за оние кои што имаат све и мислат дека поседуваат све, повторно се борат на некој начин со нешто. Па најголема грешка, мислам, кај луѓето е што гледаат некого и мислат, а, овој да му е лесно. Па, види, знаеш како, кога ќе сретнеш човек, никогаш не знаеш каква приказна носи да во себе. Затоа, за почеток, најдобро е да си љубезен. Тоа е и во едната, и во другата приказна, mm-hmm, секогаш на исти начин ќе реагираат. И оне на кого што му е тешко, и на оне што е многу среќен или весел. И оно што е многу тажен. Ако си љубезен со луѓето, мислам дека тоа е најдобар начин да им ја ублажиш приказната што ја носат во себе си. И запознавајќи ги луѓето, и ти го делиш ли ова мислење дека кога искрено ги запознаваш и кога почнувате да зборувате, да се отварате едни со други пријателски, нормално со најубава намера, ти всушност забележуваш дека она што си сметал дека е нешто розево и бајковито, всушност е многу, многу потешко да се одржи за да изгледа така. И дека не си единствен, нели? Дека... И сите ги делим истите маки. Е, па види, знаеш како, психијаторот кај нас почна да функционира, нека не ми се налутат психоаналитичариве, ага, психолозиве и психијатриве,
почне да функционира кога ние престанавме да зборуваме меѓу себе. Седам на момент кога ќе се најдат четири комшики кај мајка ми на кафе и ќе се изнаоговара и ќе се каже сите своји проблеми и некој некому ќе му олесни затоа што гледа дека не е сам во истата тегова или ќе му даде совет како да го надмине тоа, тогаш ние, кога се затворивме, значи од тој круг почнавме да одиме негде на исповед. Бидејќи тоа предходно го правиме меѓу себе, другарите разговараа што го мачи. Сега секој крие во себе таа интровертност, ќе донесе оваа професија, конечно да почни во Македонија да заработува како што заработува во светот, фала. Мислам се, да не бидам погрешно разбран дека ја ги оцрнувам психијатрите. Ако, разликите во живењето... Кога ќе компарираш нешто и кога ќе споредиш, ќе видиш дека и тој поминува из некаква голгота, некако ти олеснува, не е тоа ситење, едноставно знаеш дека не си сам. Така, така. И он ти е како позитивен пример, па види го, и он исто поминал тешко, оди понатаму во животот, па дај ја да... Обштествата се разликува, знаеш, ти како викаш, ќе заживе и тука. Ова било причината зашто не заживеало, зашто таму се одамна отуѓени збором така, на западот, трчајки по кариера. Така. Не дека кажуваме што е полошо и подобро, туку повеќе различни стилови на живење. Е, уставно ќе го наричаме себично, саможивност, таму одамна екзистира, додека овдека кај нас, кога ќе се прави кров на куќа, до пред 50 години сите се дереле, вика еден чатија се дигало тоа, е, па уште и поклоните ги кажува јасно и гласно. Колку сме ние отворено обштество од на времето, нели? Жаре донел пешкир, Тони донел кошуља, нека е честито. И такви работи, толку сме били отворени, значи, некако се затворивме, не викам дека треба се дереме кога ќе ставаме чатија, сега може би тоа ќе се знае. Да, не... Но зошто пада некако традиција, така? И тоа се изгубило, ете, гледаш. Па, да. Од архитектура до значи, говор, многу работи некако се како намерно заборавени. Па види, модерното време, колку пред 50 години колку жени знаеле да прават ајвар? Mm-hmm. Колку реално денеска знаат или не знаат да направат? Луѓе, еве, не жени, ајде не се двоиме, нели по некоја, не знам. Шумаш ти против родова линија, така е. И машкиот ајвар е вкусен, нели? Машкиот ајвар е ајвар. Ама колку луѓе печеле ракија, правеле вино, се помалку и помалку. Мислам дека за 50 години може нема да има некој што, мислам, многу ретки ќе бидат луѓето кои тие работи ги знаат. Ќе го спрограмираме. Да. Е, ај направи ми ајвар. Момент. Ајварот ви е готов. Само ставете го у тегли. Значи, не знам како. Сигурно дека одиме натаму да ги забораваме работите. Но, како беше она дека силните луѓе прават убави времења, убавите лесни времења, нели, убави времења, убавите времења раѓаат слаби луѓе, слабите луѓе прават тешки времења, па тешките времења повторно раѓаат силни луѓе, кои што прават убави времења, па убавите времења. Се е циклус. И се е циклус, така се да мислам дека еден ден ќе заборавиме, па ќе мораме да се вратиме на ајварот повторно. Нити денешницата е толку лоша, нити минатото така било е толку многу поубаво. Така е. И днината е подеднакво заебана како и минатото. Така, нели? Подеднакво. Аве, до тоалетот е полно. До тоалетот е полно. Толку е пијан ке му го свртиш наопако микрофонот, он пе, брат, растура, дискотека паѓа у несвест. Кога доаѓаат празниците, убаво им е на сите сетила. Уживаат и очите, и ушите, мислите ни се позитивни, па редно е и да го вкусиме ова фино чувство. Божиќен чај, мојот мал празничен ритуал. Внесете и вие топлина и радост во овие денови. Средни празници. Средни празници. Ние сме одличен пар. Кога болката ќе настапи, Blockmax Duo е тука за нас. Blockmax Duo, ефикасен при главоболка, забоболка, мигренозна болка, болка во грбот, ревматска и мускулна болка, болка при помали артритични состојби, ублажување на симптомите на настинка и грип. Двојно дејство до целта со Blockmax Duo од Алкалоид. Пред употреба внимателно да се прочита упатството за индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот. Обратете се кај вашиот лекар или фармацевт. Ти знаеш што е добро за тебе и затоа одлучи. Од понеделник ќе стануваш порано. Да, како не?
Но има една добра работа што можеш лесно да ја правиш секој ден. Баланс. Секој ден потребен. Одберете го својот пакет и осигурете го домот. Триглав осигурување. Со секој чекор што го правиме, ги изложуваме на светот и им помагаме да изградат издржливост. Од таа причина, инспирирани од 50 години истражување на мајчиното млеко, Aptamil Pro Nutra 3 содржи витамини C и D за поддршка на имунолошкиот систем на вашето бебе и нутри влакна. Aptamil Pro Nutra млеко за мало дете. Ваш живот, наша наука. Golden Art наградна игра. Купи дом, освој стан. Од 24 јуни со купување на недвижност од Golden Art си обезбедуваш учество во среќната лотарија за нов стан во прекрасниот Каредо комплекс во општина Карпош. Уникатната можност трае до 23 јуни следната година. Промени го животот на многу подобро. Купи дом, освој стан. 18 години Golden Art. Make a wish to last with every present breath. A feeling like no other you have known. Company you keep around the fire. Fun with everyone is all you need. Happy holiday seasons. Oi! Дозволи да те понесе. Златен даб. Секој има избор. Не прави снус. Стекни уште една добра навика. Штеди, инвестирај со ВФОП Фонд Менеджмент. Новогодишна промоција во ординација Доктор Анчевски. 20% попуст на сите филери. Обликувајте ги усните, коригирајте го носот, пополнете ги волкниците и избришете ги подочниците. Освежете го лицето, вратот и рацете по празнични цени. Искористете го периодот пред празниците и направете третман кој ќе ви го врати свежиот и младешки изглед на здрава, затегната и еластична кожа. Знаеш што е добро за тебе и затоа одлучи, од понеделник ќе вежбаш секое утро. Да, како не? Но има една добра работа што можеш лесно да ја правиш секој ден. Баланс. Секој ден потребен. Ние сме одличен пар. Кога болката ке настапи, Blockmax Duo е тука за нас. Blockmax Duo – ефикасен при главоболка, забоболка, мигренозна болка, болка во грбот, ревматска и мускулна болка, болка при помали артритични состојби, ублажување на симптомите на настинка и грип. Двојно дејство до целта со Blockmax Duo од Алкалоид. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, обратете се кај вашиот лекар или фармацевт. А сега пораки од нашите партнери. Спојна билки и зачини кои ќе ви предизвикаат специјално празнично расположение, тоа е ова. Ова е чај со топла црвено кафеава боја, која подсетува на карактеристичната боја што го одликува празникот. Божикен чај, вкус што подсетува на Божикен чај од Good Nature. Ако сте подготвени за возбуда, Европското ракометно првенство започнува за 2 дена и ние сме дел од него. За возбудата да биде поголема, Горење е генерален спонзор кој веќе ви подготви многу изненадување. Следете ги социјалните мрежи на Горење
и навивајте гласно за Македонија. Следете ги горења, ќе има многу изненадување и попусти. И Lenovo Legion Slim 5, тоа е ова врвен лаптоп за игри кој го сакаат дури најпребеливите геймери. Инет е овластен дистрибутер и сервис за Lenovo. Ако сакате топ гейминг искуство, најдете најдобра понуда за вас веднаш кај Инет на inet.mk. Ти си еден од редките луѓе кои што се имаш пробано, да не речеме остварено, но во многу различни улоги, не актерски, туку животни улоги. Меѓу другото, ти си видел како е да си музичар. Знаеш, ти, си се обидал. Живеем живот на музичар. Тоа, да. си го доживел. Знаеш, секому му е фантазија да види како е да си звезда, рок звезда или нешто. Ти сепак си го доживел тоа, си го поживел. Да. Еден куп настапи имаш низ Македонија. 2.5 години со бендот, скандал состав со Кумашин од Славишер, настапувавме низ Македонија по дискотеки. Јас четврток, петок, сабота и недела бев на свирки низ цела Македонија и знам како ви е животот на вас музичарите, не знам сега. А сега, ти си и музичар, немај сега. Епа, вака исто. Скромно човече, а еден аплауз за скромност на нашот. Види, сега, јас знам дека си дете на детското драмско студио на МТВ, значи си актер во еден аматерски домен. Што, кога ќе се каже аматеризам е од љубов. Абсолютно, ама значи љубов, тоа не го правиш ти од незнаење или дилетантизам и аматеризам мешаат луѓето многу пати. Нема врска, дилетантизам е тотално незнаење. А ова е знаење. Па си бил музичар, така, свириш, што правиш гитара, бубњеви, што свириш. И водител си. Правам, правам. Што сагаш, бе, брате, имаш продукција, ба. Сега е чест за тебе. Како изгледа, како некој што... си се замислил, да може четвртот, петок, сабота. Уживав, значи, знаеш, ни дојде еден дечко у Прилеп, вика, аве, до тоалетот е полно, до тоалетот е полно. Значи, никогаш не се наполнило до тоалетот там. Беше комбинација, стендап со вицеви, со такви работи, стендап, условно кажано, нели, со музика, со караоке, да пее, ама на бина, во живо, не CD, па сега ќе пееме, па имало све и свашта, па не знам, толку е пијан, ќе му го свртиш на опако микрофонот, он пее, брат, растура, дискотека паѓа у несвест. Така да, супер се дешавало, соп не бркале да не тепаат, низ од град сме си оделе да... Низ сите овие свирки што ги спомнали цела Македонија кај што си бил, кога ќе се навратиш на тие 2.5 години, кое ти е најспецифично место кај што си настапил? Дали најмало, дали најнеобично од аспект свириш на нечив, не знам што? Крива Паланка ме вратија у времето, едно прекрасно клубче, онака има шанк на средина у Коцка. И како го Ратра крши, Кумаврова, значи? Се крши цело време, жаре. Како се... Значи пиеш флаша и ја кршиш доле на земја. Крши? Се крши цело време. На крај имаше, колку као овие светкиве кај тебе, Оволку срча има. Значи ти газиш келнерите, ај дешко едно пиво. Крц, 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 крц. Било што да трнеш, срча колку ти душа сака. И у една, мислам дека у Делчево беше прв пат влегов, дискотеката е у подрумот од куќата. Ага. Ама тука е најверојатно и визбата. И прв пат влегов у дискотека, у која што мириса на домашна ракија. Ајде. Обично е нешто што не си го навикнал, нели? Парфеми, на какви сме направени, виски, миски. Каде тоа? Каде? Мислам Делчево дека. Но тоа цело Делчево мириса на домашна ракија. Така, и ја мислам, да. Али ова со Крива Паланка ми е врв. Пиеш, пием ја, пееме, да, свириме и кршиш врат. Доле, ја лупаш флашата. А тоа им е нив нормална среда. Епа нешто... као грциве со танјириве шо го имат и ова со флашички. У Крива Паланка мислам дека беше. Тоа ми е врв, најпечатливо, да. Да. А замисли... И у една дискотека у Прилеп, морам да ти кажам, ситуација, тренуваме, стигаме таму и дечкото саксофонистот доаѓа. Пред почеток на свирка и му вика, здраво, на Славиша му вика, ја писката ја заборев. Она што е горното, задувањето на саксофонот. Да, што го става. Без така? Тоа е цевка. Без тоа не се свири, да. Да, да. И вика, готово, ништо, ќе откажуваме свирка, саксофонистот. И Славиша му вика, чути, вика, стави ја тапата, аха, значи капата, и глуми дека дуваш. Да. И никој нема да... А овој го свири на клавијатура. Ај шо никој не примети. Него овој шо глумеше цело време дека свири. Ја гребаше, ке умрем.
се внесува, се внесува. Глумец. Да не ја разочара публиката. Така да. Види, па тоа за тоа вика сценски настап. Да, бе, да. Тоа се е фото. Настап, да, да. Како наш вика? Со ковидов, нели, сите бевме на кол. Да. Од кол на кол. Кол. И ќе се наденеш, така вика Бугуманов. Во која фаза ти е тоа со приватниот живот? Бидејќи и да си го дозволиш тоа на некој начин, треба да ти биде средено приватно, за да можеш да ги правиш овие работи. А не, не, тогаш живеев под кирија, тогаш не бев среден. Тоа сега средено рачунаме, бе сега кога купив стан пред 7 години. Пред сопругата е тоа? Не, не, со сопругата е ова, со втората сопруга, да, со Александра. Да. Па мислам, она, како да ти кажем, мене најде негде на дното која бев. Така, чувствуваш? Да, тука негде бев, невработен бев, 16 години. Живеев од хонорар, а хонорар безконстантна, значи не сум имал емисија, нели, да водам, или да имам... Безредовен приход. Безредовен приход. Тоа е од време на време. Ке те викнам, води го, ова манифестација, вамо таму. И од секојаш ми била ветер во грб, што и да сум правил. Мислам, ми давала буст тоа точно толкав колку што ми треба, па дури може би и повеќе. Да, ама без тоа човек не може. Не може, не. Ти да издржиш да ти дојде да доаѓаш со бајле у 5-6 да се враќаш дома, да мораш да одспиеш бар едно 3 саата и после тоа мало детенце да фатиш, па некојаш и да те остави да одспиеш 6-7 саата убаво онака, баш да се освежиш. Треба да те разбира човек. Да, треба да се издржи тоа. Не. И тоа траело 2,5 години. Да, не е малце. Не е малку, да. Од првиот брак кога лесно решаваш да стапиш пак во брак или се мислеше од аспект на еве сум го проживел, да не дај Боже и овој не успее и такви велики човечки да ги имаш тие мисли. Па да лесно да стапував, до сега имав 4-5 брака позади себе, така? Да. Ама бидејќи таков бев некој дугопругаш, како го викаат, нели? Во тој период на 21 година колку сум разведен, да, од првиот брак. До вториот брак има пауза од 21 година. Доволно време да размислиш. Да, јас имав на пример некаде околу една врска од 6 години, една врска и две врски од по 4 години. Тоа се некаде 14 години и некаде 7 години сум ги поминал така уставно кажано со кратки врски. И немав брак. Тие врски дугачки може би требале да прераснат во брак, да требало, ке се случило. Едноставно и викам на жена ми, ја те чекав 21 година, те препознав кога те видов, тачно знаев дека си ти. Ти си таа што сакам да ме умре. Значи... Има ли поубав? И душава ти ја давам, да. И така да мислам, некако, не бев, мислав дека никогаш нема да влезам во повторно во тие, пошто, нели, кога ќе укењаш еден, викаш, што да укењам уште еден. Така, и да си зирам. Затоа човечки се ти да, мисли да ги имаш. Абсолютно, не си за тоа, едноставно. Види, ако ги немаш, проблемот е во тебе. Така, не си само ти, нели. Бракот кога ќе се растури, така, тука е повеќе... Линии се расипуваат, не е само егоцентрично да размислуваш само за себе. Тогаш бев млад и тоа беше недипломиран уште јас. На факултет студирав оженет и со дете. Така да... Колегите, веројатно, никој не бил оженет. Никој кој. Професорите беа оженет. Само ја и професорите. Ние од наставничкиот кадар. Бевме со жени, со деца и редовен секс. Така да, мислам, 21 година имав пауза, се запознавме, тоа е супер Господ кој ќе те склопи така како што треба. Добро, и са, ти на шега го кажуваш, те препознав, ама во тоа мислам дека има и голема мистина. Така е, така е, јас така го доживам тоа. Точно знаеш што ти треба. Ти го препознаеш човекот, нели, да. Аха, ова е тоа што сакам да ме умре. Да. Да бидам, да го поминам остатокот од животот така, со сите турбуленции што си ги носи животот, бидејќи јас за бракот не мислам дека треба да е хармонија, затоа што хармонијата е
досадна, монотона, а убаво склопено, нели? Меѓутоа може да биде и монотона. Замисли вечно да си во хармонија. Да, да, не може, не може. Да нема, тоа е утопија, тоа е, мислам, апсолутно совршено убавина која не може да се постигне. И мислам, на крајот на кажеш, стално го викам, нели, тоа линијата на животот не е рамна. Не, не. Она е баш кога се осцилира нагоре, надолу. Сегоре доле црно-бело и така е, и треба. Тој да ролер костер кога ќе го преживееш, никогаш не значи дека тоа што си го доживеал денеска утре нема на сличен начин или нешто полошо да се случи. Добро, но очекувањето ова многу ми се допаѓа и треба да се пренесе и како порака. Очекувањето дека ништо нема да е совршено и дека ќе се бориме ни сето тоа и нема да се предадеме еден со друг е всушност дефиницијата за што треба да е бракот ко институција. Ниедно искушение не завршува. Знаеш како вика, во добро и зло, така? Така е. И тоа треба да се земе. Така е, така е. Убаво е балансирано тоа, така е, да. Да. И тоа не значи дека, нели, дека се ќе биде мед и млеко, но да издржиш. А буквално, мислам, ние во овој во мојот брак имам такви периоди кои ми ја покажуваат па цврстината на поврзувањето. Помеѓу пријатели важи за човек кому му доаѓаат за совет или знаеш обично во секој друштво има поеден што е така малку како по не бев ја, тој имав другарче, тој е во Израел, он беше компјутер за светски проблеми, све може да ти каже. Да. Ја никад не сум бил тој, бидејќи знаеш како сум мислел секогаш и тоа го мислам, совет треба да се побара за да го дадеш. Оној што иде наоколу и дели совет и по секоја цена без никој да го праша, тој мислам ми е малце ми е чудно за такви луѓе и тоа станува во болест преоѓа, знаеш, он увек има точно што да каже. А претвора во решавач. Ако е, можам да го кажам моето, ама под услов да ме прашаш, е, види, совет, ова и ова сакам да го правам, или ова и ова сакам да го... Е, единствено не можам тој совет жена ми која ќе ми каже да си ја купам оваа кафеавава или да си ја купам оваа, мислам, која ја одбирам. Све ти е супер, бе, на тебе. Абе, Злато, што... Абе, ништо да не облечеш ти стои. Значи... Е, тука, за тој совет сум изгубен, како да. Секој маш го слуша, и Сашко мислам дека го потенцираш, тој проблем. Госпомна Сашко, двајцата нели од Куманово, колку Куманово те дефинира, мислам, дали после толку време си препознаваш некој работи и си го препознаваш Куманово во себе си, односно детството во Куманово? А, секогаш ќе го носам најверојатно тој хумор, но јас себе се сметам за Скопјанец. Така? Да. А тој... мене во Скопје ми се родија два сина. Скопје ми е не еден од најубавите градови во Македонија. После Охрид. Се надам. Дури не е ни Куманово на прво место. Охрид е прво? Да. Охрид ми е мене најубавото нешто што ние го имаме. Не ги поценувам другите градови, секој носи своја убавина. А зошто баш ме интересира пример? Зошто Охрид? Склопот на историја на мене тој град ми е кога ќе отидам таму како не знам како разгледница самиот по себе. Така. Кај да се свртиш, езеро со планини со тај оние прекрасни убави куќи. И на страна да не збориме за битноста, духовноста на Охрид, битна за духовноста на кај нас како ете човек кој се труди да биде верник. Охрид ми е најубав, а Скопје, после тоа ми доаѓа Скопје. Посебно сега со ова откако се навикнавме на Скопје 2014. Да. Некако просто и не можам, најверојатно навика. Па човекот е склоп на навики, тука нема дилема. На шо се нема да се навикне човек? Па Достоевски тоа го кажа. Човек се навикнува на свет. За две недели ќе се навикне на окови, нели, пранги, оковај го, ќе се навикне како со нив да оди, да станува, да легнува, да оди во тоалет. За две недели на истиот човек дај му злато, ќе научи како да го троши, како да купува јахти и такви работи. Така да тоа е, се навикнавме, мене ми е супер Скопје, единствен град што го имаме реално да бидеме. Скопје не го дефинира тоа. Нели, Скопје 2014, не, дека го дефинира, тоа го дефинира Скопје. Спомени. Скопје од секогаш било сцена. Значи политичка, културна, Сента. Спортска, апсолутно така е. И била најголемата сцена во Македонија и останало. Да. Така ќе биде. И себе се сметам како Кумановец кој дошел, нели, во Скопје. На крајот на криштата мислам дека вие Скопјани треба се навикнете. Од 15 век сме тука, сме ве ослободиле со оној карпош таму. Ени сте не распнале на Вардар ондека, од што не можете Кумановци да поднесете. Така да мислам дека природна е таа миграција. Куманово во еден момент кога личеше на град, личеше на мало Скопје. Бидејќи луѓето углавном студираа во Скопје, учеа и средни школи, така да нешто од таа култура се прелеа и таму.
Но со нашето заминување моје и на Сашко тоа е исчезна. Ми беше многу јако, мора да ти призна. Као вика, три работи дека со Скопје нешто не е уреду. Добро. Као најпознато место му се вика Штала. Као најпознато мало му е од Дебар. Ало, мислам што е. И едни од двата најпознати актери му се од Кумано. Кумано. Влага му Скопје од една свирка, 5 саат са бајле. Лево, мој билборд за една телекомуникацијска мрежа. Десно на Сашко за исто за друга телекомуникацијска мрежа. Влагаш во Скопје и кажеш, кај влагам ја? Дома, као, еј, добро. Не, види, тоа зборува за Кумановците повеќе него за Скопје. Не, тоа зборува за широкоста на Скопје, не. Ај ти мене остај, немој ти мене такви работи. И јас, ти за Кумановци, јас за Скопје. Тоа кажува за Кумановчани дека не има добро таму, па мора да бегат. Дека нема пазар дома. Да. А Кумановскиот хумор што го спомна, што го прави специфичен според тебе, кој ето да веќе си зрел човек. Тоа е специфичноста. Искреноста, директноста. Така е, директноста и безобразлукот. Мислам дека нема луѓе што повише користат она као узречица, тие. Мислам дека таму е... Мори и Кавадарчани се... Има, ама не, ние сме исто, мислам дека пред ничим у тоа. И они многу е... И начин на псовки и изразување и се до тоа. Мислам дека е тоа, да, некој е чудно гледање. Тоа, таа ласцивност што ја носи Кумановскиот во себе, таа максимално се користи. Имаш ли хоби што... Хоби? Не мора хоби да е нешто да ти е интересно, да ти е пасија, што луѓе би ги изненадило, пример, што не знаат дека си добар во нешто. Добар во нешто? Па не е закажување. Мислам, знаеш, тој годините си го прават. Те подобруваат. Не, сите знаат, мислам, све за мене, нема нешто што не сум пробал. Ако пробаш, не знаеш. И транспарентен сум. Ако ми се засуѓа, идам натаму и тоа е тоа. Мислам, најголем хоби немам. Не, за анимација од аспект, некој сака, не знам, се интересира за историја на шах. Некој, не знам, астрономија многу го интересира, сега, па ги знае со звездијата. Така. Јас мислам дека немам толку ни време да се занимавам така? Со нешто такво. PlayStation-от многу ми одзема. Чекай, уште играш? Да. Уште? Да. И ги следиш сите? Четворка, петка, шестката? Петка имам дома, шестката чекаме. Уште не е излезено, мислам дека е најавија. Добра, ти еволуираат ли игрите или играш истите игри цело време, само на различни конзоли? Еволуираат. Некои исчезнуваат, некои ги снемуваат, нели? Некои се модифицираат, некои склапаат, се составуваат, две у едно прават. До ден денеска играм... Еве, вчера игравме God of War Valhalla со малиот. God of War? Бонус некоја атракција Valhalla. Ние пуштија и сега ти пази да не те утепаат, пошто од почеток се почнува, важи тато, окей. И сега ќе дојдат некој, он е стварно више поспремен од мене, ќе дојде некој бос таму, треба се тепа и гледам дека губам, цак, ај, викам, мали, и он ќе го земе. Ти ли бе на татко ми? Ај, на стариот мој ќе му прави кан-кан-кан. Ајде, татко. Браво. И така, да. И тоа е убав. Види, пробав, се пробав као 16 години која не работев, се пробав, углавно со маркетинг се занимава. Ма се пробат и во повеќе работи? Да. И менеджираше хотел, што беше таму? Хотел, тоа ми беа некој видов дека, види, мислам дека што и да се фати човек во животот, тоа ми е што го кажав на почетокот, не е само уметноста да го работиш тоа што го сакаш, туку да го научиш, да го сакаш тоа што мораш да го работиш. Тогаш ќе ти биде полесно да го работиш и ќе научиш нешто. Ти и ја научив и за хотелиерство, и за ред други работи, за спа центар, како треба да се направи пакет, како треба да пречекаш гостин. И мислам, ќе научи човек да работи било што, треба да се зафатиш со тоа. Но најубаво сум се чувствувал секогаш во театарот, морам да признам. Секогаш се враќав по 2-3 години пауза, се враќав уште погладен, уште пожеден за таа водичка театарска. И супер на тие им благодарам што ме земаа, што ме враќа во театар, кога бидејќи кога излезеш од институција, луѓето чекаат да се маргинализираш и да заминеш. До душа не играш нешто многу, сакам и за тоа да те прашам. Колку имаш на
репертуар представи. Само една представа и само тоа една. Е, да, Ничија земја. Каде што влезе како замена. Како замена, да. Играм со син ми, со Александар сме заедно на сцена. Кој што игра доста представи. И игра доста повеќе од мене, како, да. Е, и... на што се должи ова, Тони? Па мислам дека нема си пробал да не, дознаеш. Нема пробува. Да, мислам не ме кастираат, едноставно не сум повикан. Ајде да ја објасниме, значи како изгледа тоа. Јас сум режисер и имам нова представа во ред. Да. И сега мене што ми дава на располагање, ми го дава цел целиот ансамбл. Да. И јас си бирам да кој сакам бираш, да игра. Тие си правиш подела, да. И по некоја случајност никој не те бира. Никој не те бира. Не мислам и дека не е случајност. Ти сега го омекнуваш малку. Него као, Тони, окей, нема. Ово и не го снимам. Не, мислам, не ќам да бидам параноичен, меѓутоа да, не те кастираат. Не можеш да се нудиш, не можеш да дојдеш да му кажеш, еј, аман, молим те, земи ме, ја морам да играм. Не, добро, ама, знаеш, вие сите глумците сте растени таму, тоа ви е втор дом. Веројатно не ви е проблем да седнете да испиете кафе се. Предпоставувам, знаеш, чисто само те прашувам зошто не стигна момент да седнеш тета тецо некоја, абе чуе работа е како не, како не играм 8 месеци. Не, тоа не би било, мислам, еве вака ќе се појави некоја прилика или најверојатно ќе дојде некој режисер и да не ме земе, пак ќе кажам, единствено штета е тоа што нели не работиш и не си ја одработуваш платата. И точно заради тоа си ја побарав оваа улога. Некако сакам, не сакам пари гратис во животот. А така сакам, да, све што имам во животот и што сум имал ми било одработено чесно. И така решив да ме привлече и со Сашко на сцена со Александар заедно да бидеме, посебно со Александар, со него немаме. Не знам дали некојаш ќе не искастира некој режисер так да каже таткото и синот да играат во иста представа какви готи да се улогите. Не верувам дека тоа ќе се случи. И баш заради тоа ете некако угравив прилика да застанам со постариот на сцена и да ми биде мене нешто како спомен за понатаму. И убаво ми е, баш ка тројцата сме студенти на Владе Милчин, на почитуваниот професор Владимир Милчин, три генерации на иста школа, убаво се снаоѓаме на сцена, наистина ја вративме за многу краток период представата и таа си доби некоја, реков, нели, своја друга димензија. Никола беше одличен, но мојата, мојот пристап си е мој пристап. Да, сега, да, да. Специфичен за тебе. Така. А кога си играл најмногу? Кој период бил тоа? Кога си на бил најангажиран? Од 93-та до 97-та. Тогаш? Да. И тогаш колку знаеше да имаш представи, пример? Па имавме, да речеме, ако имало 14 представи на репертуар, 10 да играме ние. Значи, да. И тоа нема, сме играле се и се што. Вампирот со три појави играш, ти си се калиш едноставно. Нема одбивање на улоги. Душе и за мојата главна улога малце почекав едно 3-4 години, меѓутоа сите други епизоди што ги направив беа верификувани па на Војдан Чернодрински со награди и тоа некако... Но ништо без телевизија, повторно ќе ти кажам. Така мислиш? Ништо без телевизија. Јас го водев досетко, некој може ќе се сети од постарите тука. Тоа е квизот што мене ме лансираше на небото на популярност. Така започна? Да. Тоа е пред Бугамари, пред Све живо и диво. Све. Пред, тоа е брзо после дипломирањето, таму некаде. Заедно со Магдалена Ризова. Сите школи се надпреваруваат, цела Македонија сите гледаа. И тогаш сватив дека не те препознаваат само 20-30 души што те гледале во Буре Барут, во Маму Моевам и слични представи, туку ќе отидеш во Гевгелија, во Струмица и те препознаваат како некој лик од телевизија. Досетко. Та. Да, после тоа беше ајде да се обложиме уште еден квиз и така јас влегов во водителските води и после почнавме да водиме све што ќе стигнеме. Отварање на чешма, апотека, китење на елка. И така. Баба бум. Баба бум. Баба бум. Да. Без телевизија ништо. Тој идол што го направивме, тоа жири. Да, да. И тоа опуштено, мојата емисија од 9,5 сезони. Нели? Поприлично ме има... Бидејќи бевме заедно во тие проекти, Ајден кога продуцираше повеќе франшизи, не само Идол, и Милионери, ПСЕ, и па заедно со Бугарине. Па што е франшиза. Икс Фактор се правеше и така натаму. Кога гледам, а ти гледаш повеќе бидејќи си таму српски програми, хрватски програми, кога гледам дека 90% од програмата им се франшизи, човече. Да. И многу криво ми баги. Па не знам, нема показател.
него гледаат како показател тоа. Секој си тера, ние имаме посебен систем овдека. Кој е? Тој, ние немаме систем, добро да душе, така ќе видам искрени. Така е. На, меѓутоа, инцидентите што се случуваат овдека не покажува дека го копираме она што функционира во другите земји. Него, е, ние, знаеш што, ке седнеме ја и ти и ке измислиме квиз. По-добро оди долу. И боли ке биде оди долу. Ја ги ти кажам. Знаеш како, ке се надпреваруваат меѓу себе. Ке има жири. Ке има жири. Ама ние шо ке го бе, тоа ке биде, значи, та, и ке направиме нешто, уау, нешто да, уау, так, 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 овие оваму, и кој ке дојат тие, да, ние данг, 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 све тоа, после ке го так, так, ке го средиме, ке го спакуеме, и тоа ке биде нашиот производ. Како ке се вика, по не знам, дај да му дајме некој дугачко име. Зо нели, у Македонија, мислам дека имаме хит. Пази, музичка емисија, сега жиле да не ми се наљути. Што гледаш ти? Па мислам дека имаме хит. Не сум сигурен, не ме фаќа за збор, али мислам дека... Социјални мрежи користиш такви работи? Да, користам. Да? Да. И сега решив да станам сериозно? Инфлуенсер станува, на Инстаграм. Ставаш слики така и... Па не, сега решив, ти викам ке станам инфлуенсер на Инстаграм. Решив, тоа морам да го направам. Ајде, реши ја. Фейсбук користам, уште сум демоде. Уште да инстаграмот на Тони да видиме има ли нешто по ваш избор што ќе пуштите. А, кажи, глед. Исто, па не, тоа е... Значи, гледам женска, сега ја знам... Ова ти било последно, ви да. Знам, ја знам, ајде да речеме, може и да ми е колешка, може и да не ми е, откај да ја знам. Али ја знам. И сега, ќе гледам, знам како изгледа, со филтерот се направила, брат, мислиш дека... Овде на шрафе, овде кога се затегнала... И вика, нема филтер. Така ли? И ова е без филтер. Нема филтер. Ја приемно сум бака. Да. Еве го, бјела, ова е на Сенкија над Балкану, веројатно. Белиот. Така? Таму е, да. Таму е, да, па ете... Да, ова е во неговата, во Лапово. Во неговиот, во студиото, градот, град студио, на нива, на негова фамилиарна нива, таму изгради некој. Ај тоа да го објасниме, како функционира тоа? Мислиш, тие студијата? Да, е, например, ова бјела што го има направено, знаеш, неговиот општо гледање на проективе како бизнес. Види, он ја подигна... Много паметно. Он ја подигна Летвицата многу одамна, уште со Вратиче се роде. Да. Тоа е серијата која што тргна да прави сви, оно тогаш не застана да го качува нивото на квалитет и начинот на снимање и на приказните унутра што ги направи. Која што беше во Баранда. Да, стигна и во Баранда, ова е во Баранда уствари. А Вратиче се роде, а он е, си играше да, таму. А он е од Опово, по потекло, е, и ова му е у Баранда. Меѓутоа, сега у моментов они имаат и нови студија, Firefly една продукција се вика, така, што ја снимаше Црна свадба, Тајкун, па, и такви работи, да, да. Мочвара и сето тоа. Калкански кругови. Калкански во Панчево направија три големи, огромни студија, кои што се респектибилни, онака, со... На времето, види сега, мислам, тоа е традиција, Желјко Митровиќ у Пинк тоа го направи пред 20 Шимановци. Години. Значи, пред 20 години со Сканија да може у студио да се сврти. Кај нас ти немаме ние такви студија. Имавме на Сајм, Охис, така, нели тоа, меѓутоа ништо од тоа го уништија сега, таму има трговски центар. Е, ова е последнава серија. Ова е од Сумпор. Ова го играм Бода Бугарин. Бугарин играм. Мики, кво бе? Аха, не се... Така. А како и... се вика серијата? Сумпор? Сумпор се вика, да. Та, ке излезе, така? Та, ке допрва, излезе. Ке излезе, да. И она, мислам, уште не е завршена, имам уште еден ден снимање во март. Аха. Се одлага ради временски прилики. Так, треба сонце мог. Малце повише сонце, има бањање, нешто. Та, сватија дека е многу ладно. Тони, има балканец што не си играл? Грк не си играл, вероятно. Па македонец редко играм, да, тоа морам. Нели? Грк не сум играл, така. Македонец. Да, да. Хрват не сум играл, ми нуде да играм хрват, одбив, викам стварно сум уморен. Не можам, малце дајте на. И тоа во Македонија да го снимаме за наша серија, да играм хрват. А, ваш, нема проблем. Друг пат. И ова ти е Црна свадба. Ова е Црна свадба. Тихон. Да, овој десно е Никола... Кој? Сон, мислам, прекрасен човек, прекрасен колега. Исто има своја агенција, Славик Артист.
сите некако они се реализираат. Еве Бјела има своја продукција, он има своја агенција за кастинг, такви работи. Старци ве полека сака да се пензионира, само ја будала уште патувам и играм. Све продуценти станаа. Да, да, да. Сите станаа продуценти, ја никако да успеам у тоа. Ама ајде, млад сум, па времето е пред мене. Времето е пред себе, вистина. Многу здравје, многу успеси, Тони, и ти благодарам што со тебе ја отворивме првата двојка во оваа сезона 15. Дупли автобус. Дупли автобус и прва и втора епизода, првата за нова година, втората оваа божикна емисија. Предходниот пат не ти оставив намерно, сега ти оставам простор. Дали може би ти сакаш нешто да порачаш по повод празниците, нови години, сепак па, знаеш, би сакал да ти дадам можност. Честит, фала ти, благодарам, жара ти, благодарам за поканата, можноста и еве почетокот секоја што е нешто што нели условно кажано се памети и отвара некое ново. Стално морам да кажам дека кога ќе доаѓам кај тебе или ми расте некое курје око, во моментов ми е одлепена тројката, седмицата ми е скршена, десниот палец, ноктот ми расте у месо, а викам ако му кажам, Жаре, брат, мртов сум. Пак нема да верам. Умрев, не можам да дојдам, само тоа ми ме оправдало. Ти благодарам уште еднаш на цела Македонија, да ја посакам здравје на сите луѓе. Мислам, ќе звучи флоскула излитена, меѓутоа мислам дека само љубовта може да ме спаси, само разбирањето. Ништо друго, да се живи здрави. Кој уште не го сватил тоа, не му дошло времето? Сигурно дека не му дошло времето, да, најверојатно. Мислам дека поубаво од тоа не постои, дека е најблагородното нешто што може. Бидејќи оно што е без љубов, да не ја кажувам сега песната на сите песни, тешко си на тој. Јас и понатаму ќе продолжам да се занимавам со ова што најдобро го знам, ветувам дека нема да влагам во води во кои што ќе ги нервирам луѓето и ќе го губам својот талент. И уште еднаш ти посакувам убава и плодна сезона и се најубаво. Тони, ти благодарам. Најдоброто од Македонија, Good Nature, Златен Дав, овде седа за тебе. Ова беше Тони Михајловски. Му благодариме многу. Екомак е прва македонска апликација чија цел е поттик на совесно рециклирање, овозможувајќи им на корисниците да собираат поени и да ги користат поените во маркети како ваучери. Симнете апликацијата Екомак, бидете совесни и селектирајте отпад.